Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Во нашата држава во теке масовна имунизација на населението. Досега се вакцинирани 35.000 наши сограѓани, а пријавени за вакцинација се скоро 160.000 граѓани. Исто така, и преку матичните лекари се врши консултација со пациенти со цел да им се додели термин за вакцинирање. Зад мене, во општина Куманово, во пунктот за вакцинација успешно се спроведува вакцинирање на моите сограѓани кумановци. Во периодот што следува планирано е спроведување на масовна имунизација и во некоја од салите во Куманово за што побрзо да се вакцинираат поголем број граѓани во овој регион. Истовремено, кога институциите посветено и пожртвувано се фокусирани на заштита од коронавирусот, ВМРО-ДПМН е заробени во нивната деструктивна матрица, постојано шири паника, манипулира и ја лаже јавноста со бројни манипулации и спекулации. ВМРО-ДПМН уште на самиот почеток на пандемијата започна со ширење на манипулации и ширење на лаги. Ја манипулираа јавноста дека немало доволен број на тестови и дека Министерството за здравство ги штелувало бројките на заразени и починати граѓани. Па дури и дека здравствените работници немале доволно здравствена опрема за работа со ковид пациентите. Нивниот министер за внатрешни работи Чулев во преодната влада јавно велеше дека полицијата немала да казнува за прекршување на мерките за заштита од коронавирусот, со што ги потикнуваше граѓаните на неодговорно постапување по опасноста на јавното здравје. ВМРО-ДПМН шири паника дека во болниците недостасувало респиратори, кислородни боци и дека немало доволно легла за пациентите заразени од COVID-19. Ги кочеа средствата од Светската банка, наменети за инвестиции во здравствениот систем, а Мицковски јавно ги прекршуваше мерките за заштита. Нивниот функционер, познат за јавноста Вело Марковски, повикуваше да не се носат маски, па дури и намерно да се заразувале луѓе. Замислете, ВМРО-ДПМН е единствена партија во светот која е сојузник со вирусот. За разлика од нивната деструктивна политика, владата предводена од Социјалдемократски сојуз на Македонија постојано вложува во здравствениот систем. Куманово доби нов ургентен центар во склоп на општата болница со можност за обслужување на 200.000 наши сограѓани од целиот североисточен регион. Вложуваме во човечки капитал, во нашите здравствени работници и речиси година и половина континуирано вложуваме и ги зголемуваме платите на медицинскиот кадар. Од 2020 година платите на лекарите специјалисти се зголемија за дополнителни 25%, додека пак медицинските сестри добија зголемување на плата од 10% за една и пол година. Продолжуваме да инвестираме во медицински кадар, во опрема, во инфраструктура, затоа што само на овој начин ќе го зајакнеме здравствениот систем во нашата држава и со таков начин ќе се избориме со самата пандемија. Почитувани граѓани, граѓаните јасно го проценуваат деструктивното однесување во време на сериозна здравствена криза на ВМРО-ДПМН и посветениот и пожртвуван пристап на владата предводена од СДСМ. ВМРО-ДПМН и Мицковски со ваквото нивно однесување може да очекуваат уште еден седми последователен пораз на предстојните локални избори. Благодарам.